Кога СДСМ зборува дека невлегувањето во НАТО не било заради Грција, добро е да ги потсетиме. Сите критериуми и стандарди за членство во Алијансата од наша страна беа исполнети. Тоа беше и е оценка на сите членови на Алијансата без исклучок, вклучително и оценка на Грција. I regret that NATO did not extend an invitation to Macedonia at this week's summit. Macedonia has made difficult reforms at home and is making major contributions to NATO missions abroad. Unfortunately, Macedonia's invitation was delayed because of a dispute over its name. Добра работа е што немаше сугестии дека Македонија не е подготвена на кој било начин, дека на некој начин не се исполниле критериумите. Доколку го читате јазикот, она што го вели е дека Македонија всушност е поканета штом ќе се изнајде решение за прашањето за името. How can you support reforms in these countries if you show the example of Macedonia, where most of the reforms were already made, but the invitation did not arrive? СДСМ заборава. Македонија памети. Македонија знае. Преродбата продолжува.